студентскиот правобранител има овластување да посредува во спорови помеѓу единиците и студентите, помеѓу универзитетот и студентите, има овластување да дава препораки како некои спорови би се разрешиле, да дава сугестии, да соработува со студентите и со единиците на универзитетот. Но има овластување и да покренува прашања кои што самиот смета дека треба да бидат покренети, а се однесуваат токму на правата на студентите, на автономијата, на студентското организирање и така натаму.